Koga Solomonja završi molitva, ta ogan se spušči od nebo, to igi spali parenica te i zaklanici te, i gospodovata slava go ispolni dom od. Svešćenici te ne može da vlezat, zašto gospodovata slava go ispolni gospodovi od dom. Siti Izraelivi sinovi otvako vidova, deka ogno so gospodovata slava se spušči na dom od. Panna ničkum kon zemljata do kameni od pot poklonuvajki se, počena da go slavat gospoda, zašto je blag i zašto je večna negovata ljubov. Potoa carot i celiot narod počena da žrtvuvaat žrtvi pred gospoda. Carot Solomon prinese za žrtva 22.000 goveda, 120.000 ovci i taka go osvete gospodovi od dom i carot i siot narod. Додека свещениците стоја на должностите, левитите на свирките за господовите песни, што ги состави царот Давид, го славеа Господа, зашто е вечна неговата љубов. Со тоа Давид го фалеше Господа преку нивните раце. Пред нив свещениците свиреа во рогови, додека израелците стоеја. Соломон ја освети и средината на дворот кој е пред господовиот дом, зашто таму ги принесе палениците и мрсното од помирителните жртви, зашто бронзениот жртвеник што го направи Соломон не можеше да ги собере палениците, ни лебните приноси, ни лојот. Во тоа време Соломон го празнуваше празникот 7 дена и сиот Израел со него, мощне голем собир, од влезот во Хамат па до Египетскиот поток. А на осмиот ден го празнуваа свечениот собир, зашто осветувањето на жртвеникот го празнуваа 7 дена и празникот 7 дена. Во 23-тиот ден на 7-миот месец ги испрати луѓето во нивните шатори и си отидува со весело и со задоволно срце заради добро до кое Господ им го направи на Давид и на Соломон и на сиот израелски народ. Така Соломон ги доврши господовиот дом и царскиот дворец и направи се што имаше наумено во своето срце да го изврши во господовиот дом и во својот дворец. Потоа Господ му се јави на Соломон ноќе и му рече: «Ја послушав твојата молитва и го избрав тоа место за да ми биде дом на жртвата. Ако го затворам небото за да нема дожд, или ако им заповедам на скакулците за да ја испаса земјата, или ако пуштам помор меѓу мојот народ, и ако се смири мојот народ, кој се наречува со моето име, и ако се помоли и го побара моето лице, и ако се откаже од лошите патишта, јас ке го послушам тогаш од небото, и ке му го простам гревот, и ке му ја излечам земјата. Моите очи ке бидат отворени, и моите уши ке бидат внимателни на молитвата од ова место. И така, сега го избрав и го осветив овој дом, за да биде тука моето име за секогаш, и тука ќе бидат во сите дни моите очи и моето срце. А ти, ако одиш пред мене како што одеше татко ти Давид, правејќи се што ти заповедав и пазејќи ги моите одредби и закони, ќе го додржам твојот царски престол, како што му ветив на твојот татко Давид, велејќи, неќе ти подснема наследник кој ќе владее во Израел. Ама ако ме оставите и ако ги напуштите одредбите и заповедите кои ви ги дадов, та отидете и почнете да им служите на туги богови и да им се кланяте, ќе ги истерам израелците од мојата земја што им ја дадов и ќе го отфрлам од себе овој дом кој му го посветив на моето име и ќе направам од него приказна и срам меѓу сите народи. Секој што ќе помине покрај овој дом кој беше прославен, ќе се вчудо не види од ужас и ќе праша: зошто Господ направи така со оваа земја и со овој дом? И ќе му биде одговорено: го ставија Господа, Бога на своите татковци, кој ги изведе од Египет и се свртија кон тугите богови и им се кланяа и им служеа, и затоа Господ го пушти на нив сето ова зло.